Nemoj da se plašiš vopšto, nema da te boli. I samo što kaže taka, ljudje ko izvadi jedno aparatče, so namotana sajla na nego cirka 15 metara. A na vrvot na sajlata imaše jedno okce. Hajde sega, momče mlado, ti legni tuka bočno, a jaz blago i nežno so sondava ke navlezam vo tvojot anus i ke gi proveram crevata. A jaz je to toa dodeka go rabotam, ti ke možeš toa da go gledaš na ova ekranče ovde. Samo nemoj da se plašiš ako slikata se zacrni, toa znači deka sme naletale na nekoja tulumba, da ne kažam govno. Не ли се работи за анален отвор, само релаксирано? И ја, пошто логиката ми е појака страна, одма ја врзувам работава и викам, докторов сака да ми ја уштек оваа кабелскава у гзов и да гледа директен пренос на ова екранче во горе. Значи, отиде невиноста на стари години и тоа у директен пренос ко на Олимпијски игри. Прво падна крв, после дефлорација и на крајот гзот ќе ти влезе у промет. Само шо ако ми се уарни? Добро викам, ако се мора, се мора, здравје е у питање. Ја легнуем бочно, он ми ја мести сондата позади и само онака, жбрц. Не дишам. Он уше толку жбрт. Еј, докторе, бе. Па ова е било супер, бе, ич не болело, бе. Песна. Уше да запеам и Евровизија да врши директен пренос од аналите. И таман мислев ке поминам со лесно леле која почна да шета со тоа змијата по цревата. Абе, луѓе, која ме обли една студена пот. Викам, чекај бе да станам од креветов да заминам, али тогаш ми текна дека у гзов имам инсталирано 3 макс и дека покрај слика и тон можам и да сурфам по тоа кабелот.